Добър ден, аз съм Лидия Лапанковска и с това видео ще обработам едно от наставните съдържини по предметът математика за 8 отделение. Наставната съдържина е график на линейна функция. Целта е да препознавате графическия прикъс на линейната функция права, да знаете да представувате линейни функции, корифейки табели и графици, да знаете да запишете равенка на функция, дадена за линейния график и да знаете да проверите дали дадена точка припадне на графикът на линейна функция. Графикът на линейната функция е всекогаш права и това ще го научим преку пример. Пример 1 да се нацрта график на линейна функция, дадена с равенка до x еднаква на 2x плюс 3. Най-първо трябва да формираме табела на вредности и при това вредностите за x ги вземаме произволно. Трябва да вземем най-малко две вредности, а вредностите за y ги пресматираме. Относно, ако вземеме x дека еднакво на 2, заменуваме за x во равенката на функцијата и добиваме вредност за y дека е минус 1, таа вредност ја запишуваме во табелата на вредности на функцијата и вредностите минус 2 и 1, значи вредностите на x и y, всушност се координати на точка, која што ќе ја именуваме со точка А, со координати минус 2 и 1, и таа точка ја обележуваме во координатната рамка. На ист начин, ако x е 1, пресметуваме за x 1, заменуваме во равенката на функцијата, добиваме дека y е 1, запишуваме во табелата на вредности, вредностите минус 1 и 1 формираат координати на точка, која што ќе именуваме со B, со координати минус 1 и 1, и таа точка ја обележуваме во координатната рамка. На ист начин пресметуваме за x 0, y 3 и добиваме координати на точката C со координати 0, 3. И ако x е 1, y ќе биде 5, што значи добиваме точка D со координати 1 и 5. Ако ги поврзиме овие две точки, ќе видиме дека тие лежат на иста права, односно нивниот минус една права, која всушност е графикот на функцијата x на еднаква на 2x минус 3. На ист начин да нацртаме уште еден график, сега равенката на функцијата x на еднаква на минус 2x плюс 1. Повторно земаме произволни вредности за x и за секоја од нив го пресметуваме y, значи ако x е минус 1, добиваме дека y е 3 и добиваме точка минус 1, 3 и ја обележуваме на координатната рамнина. Ако x е 0, се добива дека y е 1, односно точка B со координати 0, 1, тоа повторно однесуваме во рамнината, точка C со координати 1 и минус 1 и точка D со координати 2 и минус 3. Ако низ точките A, B, C, D повлечиме линија, го добиваме графикот на функцијата y на еднаква на минус 2 плюс e. И повторно гледаме дека графикот на линейната функција е прав. Обратно. Равенка на право од нејзин график, значи ми кај е даден графикот на функцијата, односно правата, ние да ја најдеме равенката на линейната функција, која се одветува на овој график. Што треба да направиме? Треба да креираме табела на вредности на функцијата и оваа табела ќе ја пополниме така што ќе земиме произволни точки што лежат на ова права, ќе обележиме произволни точки и при тоа ќе водиме сметка координатите на тие точки да x координатите, значи првите координати на тие точки да бидат последователни бројеви. Што значи тоа? Значи ако ги земам овие 4 точки, тие лежат на правата, ако ги најдам, ако ги забележам координатите,
И ако ги видам првите координати, значи првата координата во секоја од овие парови, ќе видам дека тие се последователни броеви 0, 1, 2 и 3. Точките ги внесуваме во табела на вредност. Значи точка 0, 1, точка 0, 1, значи во првата колона. 1, 1, се внесувате 1, 1. 2, 3, 2, 3 и последната точка 3, 5. Од овде веќе позабележливо се гледа дека вредностите на x се последователни броеви, додека вредностите за y се броеви кои всушност формираат линеарна низа, која што се зголемува за 2. Значи правилото за следен член на низа е додај 2. Следно, за да ја одредиме равенката на функцијата соодветно на дадениот график, ќе формираме табела со три редици, така што првата и третата редица ги препишуваме од претходната табела, од табелата на вредност на функцијата, додека во втората редица ги запишуваме вредностите на x зголемени два пати, бидејќи овде имавме додај 2, сега вредностите на x ги множиме со 2. Значи, секоја вредност на x се множиме со 2 и се пополнува втората редица. 0 по 2, 2, 1 по 2, 2, 2 по 2, 4 и 3 по 2, 6. Следно, треба да влачиме како од елементите на втората редица би ги добиле елементите на третата редица, односно како од нулата би ја добиле минус единицата, од 2, 1 и така натаму. Лесно може да влачите дека ако секој елемент од втората редица му одземете единица, го добивате елементот од третата редица, значи 0 минус 1, минус 1, 2 минус 1, 1, 4 минус 1, 3 и 6 минус 1, 5. И на крај, ако сакаме да заклучиме како од елементите на првата редица би стигнале до елементите на третата редица, може да видиме дека секој елемент од првата редица, ако го помножиме со 2 и ако му одземеме 1, ќе го добиеме елементот од третата редица, што значи дека равенката на правата ќе биде y еднакво на 2x минус e. Ке се подсетиме и на равенки на прави паралелни со x или y, која е работена во следно отделение, како се запишува равенките на овие прави. Например, нека имаме права паралелна со y, и ако на оваа права обележиме неколку точки и ги запишеме координатите на тие точки, ќе забележиме дека првите координати на сите точки што ги забележавме е 3, што значи равенката на оваа права е x еднакво на 3. И обратно, ако ни е дадена равенка од ваков облик, x е еднакво на минус 4, тоа ќе значи дека оваа равенка, оваа линеарна функција има график кој што е права паралелна со y и ја сече x-оската во точка x еднакво на минус 4. Значи ова е равенката на права. Следно, ако земиме права која што е паралелна со x-оската, на неа обележиме неколку точки и ги запишеме координатите на тие точки, ќе видиме дека секоја вторите координати на сите овие точки се еднакви, односно втората координата y е еднаква на минус 2, со тоа равенката на оваа права y е еднаква на минус 2. И обратно, ако сакаме да ја представиме равенката, графикот на функцијата y е еднаква на минус 3, всушност тоа ќе биде права паралелна со x-оската и која што минува низ точка y еднаква на 3.
Како ќе проверим која од дадените точки лежи на правата y еднакво на 2x минус 3? Значи точката с 2 и минус 3 дали лежи на графикот на правата y еднакво на 2x минус 5. Тоа значи дека во равенката на правата, ако за x заменимо 2, треба да добиеме вредност за y, која што ќе биде еднакво на минус 3. Значи, ако x е 2, и ако равенката е x еднакво на 2x минус 5, ако за x заменам 2 и ја решам ова равенка, треба да добијам минус 3. Меѓутоа, ние добиваме дека x еднакво на минус 1, што значи тоа е различно од минус 3, заклучуваме дека точката 2 минус 3 не припаѓа, односно не лежи на правото x еднакво на 2x, на графикот на правото x еднакво на 2x минус 5. Да проверим и за втората точка, значи ако земиме x 5, заменуваме во равенката, добиваме дека y еднакво на 5, што е еднакво со координатата на втората координата на зададената точка, што значи дека точката 5, 5 лежи на правата y еднакво на 2x минус 5. На сличен начин проверуваме дека точката со координати минус 1 и минус 9 не лежи на правата y еднакво на 2x минус 5, а точката со координати 0 и минус 5 лежи на правата y еднакво на 2x минус 5. Равенките на прави кои што ги разгледувавме, сите се од облик y еднакво на m по x плюс t. Значи y еднакво на некоја бројна вредност по x плюс друга бројна вредност. Овдека вредноста што се наоѓа пред x, значи што ја множи променливата x, е се вика коефициент на правец или наклон, а вредноста c се вика слободен член. Вредностите на m и t ни покажуваат како би изгледал графикот на функцијата y еднакво на mx плюс t. И при тоа, вредноста m го покажува правецот на правата на функцијата, така што ако m е поголемо од 0, има позитивен правец, односно растечки правец. Ако m е помало од 0, графикот има негативен правец, односно палечки, и ако m е еднакво на 0, графикот има нулти правец. Додека вредноста t, односно слободниот член, покажува каде графикот на функцијата ја сече y настрека, значи во која точка. Еве, например, ако овие две функции претходно ги цртавме на почетокот на славната содржина. Y еднакво на 2x минус 3, вредноста на m е 2, значи е поголема од 0, што значи правецот ќе биде позитивен, а вредноста на c е плюс 3, тоа ќе значи дека y настрека е пресечена во точката 3. Ајде да видиме. Значи се враќаме на графикот претходно што го цртавме. Растечки е правецот позитивен, а y остата е пресечена во точка y еднакво на 3. Исто така, овдека m е минус 2, значи негативен е правецот, а c е плюс 1, тоа значи дека y остата е пресечена во точка 1. Негативен правец има, односно опаја, и y остата е пресечена во точка f. И уште да видиме неколку примери за вредностите на m и t. Ако е дадена функцијата y еднакво на 2x плюс 7, тоа би значило дека m е 2, односно функцијата има позитивен правец, а t е 1. И графикот на функцијата ја сече y настрека во точка 1. Ако y е еднакво на x минус 3, ова значи дека m е 1, позитивен правец, а c е минус 3.
Ako y je minus 3x plus 4, to znači da imamo negativan pravec, vrednost na slobodnoj čeni 4, a ako funkcijata y jednako na 5 minus 2x, to znači da m je minus 2 negativan pravec i vrednost na slobodnoj čeni je jednako 5.